Драги македонци, сега следуваат снимки од прославата посветена на Организацијата Обединети Македонци по повод родениот ден на македонскиот херој, Гоце Делчев. Пред да започнеме со програмата, едно минутно молчење за Мицко Димовски. Како председател на Македонската национална организација Обединети Македонци и од името на целата управа, да ве најсрдечно поздравам и воедно си го честитаме големиот македонски празник во чест и спомен на нашиот син, учител и водач на македонскиот народ, апостолот Гоце Делчев. Ние, Обединети Македонци, од Деги, Вардари, Пирин и Мала Преспа, собрани вака обединети братски во еден македонски патриотски дух, се поклонуваме пред големото Гоце Делчево дело и го зажуваме дека името Македонија и македонскиот народ никогаш нема да загине. Денес Организацијата Обединети Македонци оваа година прославува 60 години од формирањето и постојањето и работењето на овој дел на светот. И за тоа имам голема чест и овде пред сите вас да го поздравам од сите нас, првиот председател на Организацијата Обединети Македонци,
кој пред толку 60 години имал таква визија е да формира една организација која ќе го чува и брани македонското битие на овој дел на светот. Господинот Джеймс Андрес. Во тоа време овде македонскиот народ бил напаѓан од тукашните во тоа време организации на пробугарски, прогрски, проюзловенски организации. Со доводјањето на организацијата Обединети Македонци се гарантираше и се гарантира македонското постоење овде на овој дел на светот. Во тоа време организацијата формираат македонски културни друштва кои беа формирани македонци кои во тоа време прославуваја своји 50 или 60 години. Ова покажува дека ние македонците овде на овие простори сме многу одамна. Македонските друштва Оштима, Статица, Буф, Горничево, Желево беа јадрото и срцето на македонизмот во овој дел на светот и од тие организации е формирана организацијата Обединети Македонци во Канада. За кое, како што реков, му се благодариме на председателот Джеймс Сандрос и на сите управи што поминаа во овие 60 години, кои работеа честно и постојано за доброто на Македонија и македонскиот народ. Денес над Македонија се надбрати црни облаци. Денес Македонија и македонскиот народ е на големо искушение. Но ние, македонците овде во Канада и во целиот свет, остануваме да бидеме на вистина вистинскиот бранител и браник на се што е македонско. Ако во Македонија ги заплашија и сплашија со затвори и со тортура, ние овде во белиот свет сме слободни и заедно треба да бидеме сега обединети многу повеќе од било кога до сега. Од сега Македонија се уништува само по себе. Македонскиот народ е изложен, како што реков, на големи искушенија, но се надевам дека предводена од македонската црква, од македонските патриоти, ќе успееме да го зачуваме ова што е македонско и само македонско. Ке дојде денот кога повторно ние македонците ќе бидеме славни, како што бидеме порано, дека Македонија и македонскиот народ е едини балкански народ и држава која е запишана во Библијата. Македонија, како е реков, е библиска земја. И се надевам дека ќе остане така со нашата помош, со нашето обединување, нема да дозволиме да било што ја стане, македонското име нема да загине. Уште еднаш ви благодарам на времењето да ни е жива и здрава организацијата Обединети Македонци, носител и бранител на македонизмот во овој дел на светот. Исто тука така се благодарам на Демократска Канада, која овде ни дозволува да сите ние македонци од цела Македонија непречено се обединиме заедно, прославуваме се македонско и се осеќаме македонци и само македонци. Без разлика каде сме родени и од кој дел на Македонија сме дојдени. Овде сме едно, овде сме ние Обединета Македонија. Да живе Македонија за нову години. Амен. Најдобро си знаеме, ши сме од таде сме, војни се предедовците. Деца сме на чесна и виденска мајка, Луцина Гоцета. Народ сме од Еге и Пирин и Варда, чиста крма кетоска. Опа! Си знаеме,
Деца сме на чесена и лидерска майка, внуци на Гоцета. Народ сме от Еге и Пирин и Вардар, чиста крма кедоска. Pismo dopišuvame, deca sme na česena i liderska majka, Lucina Goceta. Narod sme od Ege i Pini i Vardar, čista krma kjedlovska. Uvijek nosite se osjeke nekako predanjeni, izmameni, но јас ќе кажам дека не треба да се осеќаме изгубени. Се уште има надеж, ние никогаш нема да престанеме да се бориме за Македонија. Партиите во Македонија на некој начин го изневерија македонскиот народ. Луѓето доаѓаа на улица, се бореа, но не доаѓаа во доволен голем број. Најголемата партија во која сите се надевавме дека ќе испадне, дека ќе повика народот, испадна, но не го повика народот на жал. Се случија доста работи кои не требаше да се случат, што е тоа е, не можеме да го вратиме назад сега, но треба да продолжиме да се бориме, затоа што ние како македонци, моментално во Канада сме единствените македонци кај што можеме слободно да кажеме дека сме македонци. Во Македонија тога сега, ако некој каже дека е македонец, Малкутска може да биде да заврши у затвор како што затвори нашите браке во устаобранителите. Имав состаноци со скоро сите организации, председатели на организации. Имав состанок и прием кај председател на Македонија. Thank you.
gospodin Medo Makalovski. Ви благодарам за поканата. Голема е честа да бидам овде присутен меѓу сите вас. Дури овде од говорницата можам да го осетам трепетот на вашето срце кога се споменува името Македонија. Но дури можам да го осетам и гневот во вашите души, гледајќи дека нашата држава е на распродаж. Вечерва сме собрани да одадеме почит и благодарност на големото дело на нашиот амбасадор, војсководец, нашиот учител Гоце Делчев. Гоце Делчев уште од млади години, одејќи од село на село, од град на град, обединувајќи во македонскиот народ, охрабрувајќи во македонскиот народ да си ја наполни пушката берданка и да појде кон поход против тиранијата, поход кон слобода, за слободна Македонија. Гоце Делчев имаше две визии, едната дипломатска, другата патриотска. Дипломатската гласеше вака: јас го познавам светот единствено како поле за културен надпревар меѓу народите. Втората беше смрт или слобода. Гоце Делчев заедно со своите останати чети млади ги положија своите животи за да денеска слободно живееме. Желбата, дами и господа, на Гоце Делчев беше коските и душата да му почиваат во главниот град на слободна Македонија. Верувам дека денес и душата и коските му се превртуваат во гробот, гледајќи дека поколенијата на предавниците кои што него го предадоа, се уште ја газат македонската земја. Свесни сме и го гледаме се она што се случува денес во Македонија, еден демократски геноцид. Нелегалната избрана власт, илинденската историја ја предадоа на бугарите, античката македонска историја ја предадоа на грците, во меѓувреме го одземаат и правото на македонците, право на определување, право на зборување на македонски јазик и право да се нарекуваме државата како што ние сакаме, како што ние ни си ја заслужуваме, само Македонија. Меѓутоа, сите овие неправди со голем аплауз се поддржани од западноевропските бирократски политичари, каде што што ни преостанува на нас, освен народа македонски, борбата продолжува. Да живее Македонија, да живее македонскиот народ. Oh!
Почитувани гледачи, сега следува вториот дел од репортажата посветена на родениот ден на македонскиот револуционер Гоце Делчев. Уживајте! Вечер, драги христијани, благочестиви, пријатели, македонци, седнете си ве мол. Најнапред да заблагодарам на председателот Мендо Бокаловски, на ова организација Обединети македонци, што и оваа година ни даде чест да бидеме дел од оваа прослава, која е 60-та година во дејство и работа на македонската кауза, македонскиот народ, нација. Најнапред дозволете ми да ви пренесам архипастриски молитвени поздрави од нашиот надлежен архиерей на ова од Бога дарувана Американско-Канадска Македонска православна епархија, господинот Методи, кој што ми даде благослов и ми испрати да бидам овде заедно со вас оваа вечер, и да го славиме и прославуваме големото дело на великанот македонски Гоце Делчев. Мораме и треба гласно да изговориме и да признаеме дека сето ова кое што денес го има македонскиот народ, македонската нација, се должи на пролеаната крв и на животите положени од нашите борци и првоборци македонски, кои со своите животи и крв ја платија слободата на македонскиот народ да има своја држава, да има своја слободна црква. Во тоа име и во таа смисла, тоа треба и ние да го запазуваме и да го чуваме како аманет, а за да го чуваме и запазиме, треба да се ги запазуваме и нашите Божји заповеди. Да бидеме единствени и сложни, да живееме во мир и љубов. Во таа порака сакам да ве повикам сите да се молиме и да испратам од нашиот надлежен архиерей благослов, благодатта на Господа Бога и Спасителот наш Исус Христос да биде со сите вас во сите денови од вашиот живот. Амин. Честит нека ние од Бога благословен овој ден. Солзи течат мајчински, македонски, тешки како што ни се и векови. Бардаре, видин кај тие, бардаре, егеј кај тие, бардаре. Michael, my kid,
те запети. Беќе дојде, ке те носат, оди егејски. Балдаре, били кај ти е, Балдаре, егеј кај ти е, Балдаре, били кај ти е, Балдаре, егеј кај ти е. Nacite tvoji Biser gradovi, stanete ej Makedonci, stari i mladi sredovečni, gde na tebe počnu vas, Oano i sva jedna. Da sme živi, da sme zdravi, tajni gospode, svoju naša i naša milost, tajni gospode. Ovdje se kade, čuvaj ne Bože i milost daj mi, kaj ima sve to da žive me. Šepoti. Dobro utro Makedonijo, da je utro blagosloveno, šana šivko te poti, tvar da ne kare poti. Da sve živi, da sve pravi, ovdje se kade, čuvaj ne Bože i milost daj mi, kaj ima sve to da žive me. Da sve živi, da sve tajni gospode, čuvaj ne Bože i milost daj mi, kaj ima sve to da žive. Thank you.
za egipsko čedo na Makedonija. Makedonka, majka me rodi, lepa mi ostavi. Rasti i bori se čedo za Makedonija. Makedonka, majka me rodi, lepa mi ostavi. Čedo sa Makedonija. Makedonka, majka me rodi, kletva mi ostavi. Rasti i bori se čedo za Makedonija. Makedonka, majka me rodi, kletva mi ostavi. Rasti i bori se čedo za Makedonija. Makedonija, Makedonka, majka me rodi, kletva mi